Тоа не се само од скопските клиники, но претежно се од скопските клиники и тие се на ротирачка основа. Тоа значи во еден момент може да се 15-тина, во друг момент 20 и така натаму. Во секој случај ние одиме со искористувајќи ја можноста да се упатува специјалист со патен наук во друг град со цел да се овозможи континуирана здравствена заштита во тој град, гледаме да ја покриеме таа специјалност во секој од овие 15 градови. Тоа значи дека не секогаш ист специјалист оди, затоа што сепак, нели, се сеќавате, имаше определени ограничувања во законот колку дена во текот на месецот може еден специјалист да биде пратен во друг град.